po se izgleda, за да се извадиме од оваа каша, потребна ни е магија. Затоа си поканивме ова утро магионичар, вистински магионичар овде во студиото. Тоа е Дамјан. Дамјан, добро утро! Добро утро! Не сме се виделе одамна и прв пат се гледаме по Сабајле, секогаш да. Попладневно сме се дружеле. Затоа, пред да започнеш со твоите трикови, со твојата магија, да те прашам дали постои нека магија за полесно да се будиме рано наутро? Не. Никако. А дали постои некоја илузија да се замени понеделникот со било кој друг ден во неделата? Петок, например. Сабота, еве. Би сакал тоа да го знам, ама... И тоа. За следниот пат тоа ќе ти биде следен задача. Следен пат тоа морам да го научам, тоа следно ми е на листата. Ајде, Рена, повели, убав гостин си поканила денес. Ајде малку поведри теми, еве некои 15 на минути, бидејќи Василица, ја знам, не знам сега дали ќе се сложиш и ти со мене, дека околу Стара Нова... Јас со сите денес, како понеделнички. И ти си во право. Стара Нова година и Василица, знам дека во некој семејства, покрај тоа што се врти паричка, не пита со паричка, се собираат и играат карти. Играат карти, да. И тоа до доцна во ноќта, до рано, наутро, до зори некаде. За да се испроба среќата. Ете така, и се ние денес немаме време да играме карти, толку е времето, ама ќе правиме трикови од карти. Ама тоа малку подоцна. Прво да си го представиме гостинот Дамјан Лауцовски, магионичар. Точно, така, да. Добре ни дојде во утринската програма. Добро, видно си расположени. Навистина, убава некоја енергија ни донесе овде во студиото. Хвала. Сакав да те прашам за почеток, пред да почнеме со некој од твоите трикови, бидејќи знам дека имаш нешто подготвено и за мене, и за Искра, и за гледачите. Точно. Како започнува твојата приказна? Па најпрво сакам да ви се заблагодарам што повторно ме поканивте во емисија. Секогаш ми е задоволство да ви гостувам и чест нормално. Дури и рано наутро, дури и во понеделник. Точно, точно. Со акцент на тоа, да. Како иде, ајде ќе наречам мојот магичен почеток, почнав во Скопје. Почнав тука како... Многу млад. Многу така... млад, сега 16 години ќе кажам да се занимавам со карти, да вежбам магија со карти. И на мој 17 години почнав да правам представи. Најпрвин за деца, потоа почнав да правам за возрастни, почнав да правам во казина и така натаму и така натаму. Ама најакиот, ке нарачам пресврт, беше кога почнав, кога отидов во Лондон. Лани мислам дека беше година и пол, може има максимум. Отидов таму на курс по магија, бев 3 месеци и го долу совршив за најата до некој начин ќе кажам. После се вратив во Македонија и продолжив да правам представи овдека за деца, за возрастни, по забави за возрастни и така натаму. А твоите почетоци, од каде почна да ги учиш прво триковите? Како еве, од каде ги земаш сепак, тоа е претпоставка, има трик, така, има да. Нешто што треба да се направи за да изгледа како точно, магија. Да. Кој ти помага во тоа? Па на почетокот никој. На почетокот се сам почнав да учам. Од каде? Како? Овде во Македонија. Во Македонија немаме голем пазар за тоа. Мислам нема некој што можете научи. Има голем пазар за работа, ама нема некој што можете научи. Најпрвин почнав сам да учам од видеа. На YouTube, така. На YouTube, да. Ама потоа кога нарачав книги, значи магични книги, не ги нарачав од интернет, ми стигна дома и таму е вистинската магија во книгите. Никој не ја кажува. Значи сепак е наука, така? Точно, да кажеме, не е само наука, туку е како вика крв и пот, што се вика за многу мачно вежбање. Се дека не се соврши и нормално прајање на луѓе магија за да можеш да го усовршиш тоа неко, поради тоа што не можеш никогаш дома научиш како да правиш. Секогаш ќе научиш дома трикот, ама во живо изгледа на друг начин. Ти се случило некогаш да некој трик не успе и доколку се случило сигурно? Да. Доколку не успе, како? Не признаваш, така? Претпоставувам дека не успешен трикот. Значи, кога не успешен трикот, секогаш имаме начин како да се извадиме, како да го продолжиме обедот, како да се насмееме, може во шала да го направиме, ама никогаш не се признава. Епајде да видиме сега, еве тука сме и јас и Искра заедно. Види Искра како озбилно гледа. Да, чекам. Да видиме сега, ајде, некој од твоите имаш подготвено нешто за мене и за Искра. Ајде, може да преминеме на дело. Да видиме како тоа би изгледало. Вака се. Една оваа кутија овде. Ова ми е магичната кутија. Добро. Ова едно сам секаде со мене. Ќе отворам вака. Искра, гледај. Добро, од оваа страна. Ќе гледам ова. Ева вака. Усредне ваму веројатно. Ева вака. Овде ќе имаме... Два шпила карти. Два шпила карти. Значи имаме еден црвен шпил. Добре. И имаме еден син шпил. Добро. Секогаш сакам да давам избор да си одбере... Црвениот. Сигурно? Да. Зашо никогаш никој не го бира синиот. Па црвена ми е помилена боја. Се шалам. Вака сега.
Прво сакам да ви кажам неколку работи за картите. Ајде. Картите се измислени во Кина пред околу 1000 години. Не се знае точно кога, пред тоа што многу одамна било тоа, ама во Европа дошло околу 1360 година. И исто така не се знае точно кога, пред тоа што било многу одамна. Ама, само што дошле карте во Европа излегле две нови професии, станале многу популарни. Двете нови професии кои станале популарни биле магионичар, по мене, и втората професија, не знам дали можам да наречам професија, ама тоа се нарекува коцкар. Коцкари. Да. Ние ќе зборуваме сега за поубавата професија. Точно, така. Точно. Ама... Ама джабе едниот без другиот не може да функционира, така? Точно. Ама... Бомче и кафаче. Како... И секоја професија. Ни од некоја внимание сега да знаеш, ова не за джабе ни раскажа. Јас само го гледам по прсти што прави. Затоа ти кажам гледам. Да. Секојаш има, секојаш помеѓу магионичари и коцкарите има еден вид на ривалство, ќе го наречам. Бидејќи не можеле да се договорат, мислам, не можеле да се разберат кој е подобар со карти. Дали било магионичарот или коцкарот. И сега една од првите приказки јас ја ги научив за магија, од адвака отприлика. Многу одамна, во некој дел во Западна Европа, седел коцкар во таверна. На тоа време имало таверни, немало кафани. Сел во таверна и во исто тоа време влегол магионичар внатре. Сега, како што влегол магионичаров, тоа било нормално мало градче и сите знаеле кој што работи. Се виделе магионичарот и коцкарот и магионичарот решил да седне до коцкарот. И се почело како што треба си правеле. Муавет, се си било хи-ха-хи, ама после 2-3 ракички, пијачки, нормално настанало караница кој е подобар. И си спокарале. И на коцкарот му текнало еднаш што секогаш да го заврши таа приказка и како ќе ја заврши, извадил 100 златници и ги стајал на маса. И му кажал на магионичарот вака: ако од овој шпил карти ми извадиш 4 исти карти со ред, твои се парите, ама најважно секој ти ја спуштам капата, дека си подобар од мене. И магионичарот нормално не сакајки да одбие таква златна прилика, го зел шпилот карти. Нормално прво сакам на гледачите да им покажам дека сите карти од позади се исти. И дека сите карти од, значи не се, а од лицата не им се исти, сите карти се различни. Да. Сега. Магичарот го зема шпилот карти, почнал да го меша. И како што почнал да го меша, почнал да се собират луѓе околу. Што ќе прави магичарот? Коцкарот почнал да се гледа, се смее, бил оптимист. Магичарот го исекол шпилот неколку пати и извадил првата карта. Која ќе биде таа? Джандарот. Ама добро, ова не значи ништо. Да, да. Ова не значи ништо. Ова значи дека сите дреселени карти треба да бидат джандари. Како и да Мичо продолжил да го меша шпилот, го мешал, го мешал. Коцкарот се смеел, си бил радосен, си бил среќен. Следната карта што ќе извлечеме е многу важна. Така? Да. Следната карта што ќе извлечеме мора да биде иста како и претходната, ама не смееме да ја утнеме, така? Да. Што ќе направиме? Следната карта што ќе биде извлечена, ќе дувнеме шпилот еднашка. Опа, уште еден джандар. Хајме га. Ќе го изсечеме вака шпилот пак, како и да е, ќе отсечеме вака и ќе го измешаме уште еднаш ка вака. Картите целосно ги измешал магионичарот и нормално без да гледа, го дубнал уште еднаш шпилот, го исекал вака и завршиме на уште една карта од сгора. Која карта е таа, дзирнеме? Чекајте да видиме. Го осетил вака моментот. Таа е, нормално, джандарот. Джандар. Више, коцкарот почнал да се поти, пара тоа што три исти карти со ред излезат, не е лесно. И знаел дека ако излезе четвртата карта, дека ќе морал да ги преде сите пари, нормално никој не ќе да губи, се сака да сите сакаме да победуваме. Го измешал коцкарот, мислам, магионичарот го измешал уште еднаш ка шпилот, го измешал вака, го исекол уште еднаш ка вака, и му останало една карта од озгора. Ја зирнал вака и извадил. Више настанало, ќе нарачам, еден вид на тишина во таверната, пред тоа што луѓе собрале, коцкарот почнал да се поти, му течело пот, и магионичарот ја превртал последната карта, ама таа е кецов. Не е джандар. Коцкарот тука се израдувал. Аха. Се фатил за парите, почнал да ги зема. Нормално и магионичарот стел 100 златни, се заборив тоа да го кажам. Коцкарот почнал да зема за парите, магионичарот кажал: "Стоп, стоп, стоп, чекајте, сите ве молам." Јас кажав дека ќе извадам 400 карти. Ама не кажав кој
400 карти ќе ги извадам. Како? Джандари бе. Точно така. Браво. Е, ова е првата приказка која што ја научив, а нормално не само коцкарот после тоа. Три джандари беа на вистина. Не само коцкарот после тоа и луѓето што го гледаат тоа научиле дека најважно од се е дека не треба се коцкаат, а второ најважно од се, устрем наречено на прво место, е дека не треба се коцкаат со магионичар. Пошто не можеш да победиш. Точно. Предпоставам дека најчесто коментар ти е како или јако. Па не, сум добил и други коментари од типот на комуницираш со ѓаволот. Аха. И шо вика ѓаволот? Добар? Ѓаволот добар. Најдобри другари сме со ѓаволот. Е, а тука сум пред него, значи толку близко, навистина беа три джандари. Ајде уште еден трик. Нормално. Имаме време, нели Искра? Се надевам, да. Вака се. Овој трик следен што ќе го направам многу ми е на еден начин драг, ќе го наречам. Зошто? Ово е едно од првите трикови што го научив во животот да го правам. Нормално научив да го правам дома, почнав да го правам на моите, после тоа продолжив да го правам на пријатели. И на сите многу им се допадна. И после тоа долги години продолжив да вежбам. И научив многу потешки работи, работи кои што сум се остел од вежбање, крв од прсти да ми излега дури, што се кажува. Ама сите до ден денес, што и ново идем направам, ми викаат напреми го тој трикот со кецовите. И јас секогаш се држам за глава и викам добро, зошто вежав сите овие години кога можев само да научам тој трик еден и да им го правам тој само трик тој. Само тој. Како и да е. Ова не начин не е магија, ова е игра. Сите сакаме да играме игри со карти. Искра, Ирена, те молам провери, овие се четирите кеца. Да. Нема никоја друга карта меѓу нив. Можеш да им покажеш слободно на гледачите да ги видат четирите кеца. Еве така. Се. Може да ми ги даде слободно. Како се, сигурно ги имате гледано сите, ги знаеме, кибритарите што се на плоштад. Да. Со топчиња и со чашички, кај е топчето, ставате пари, се коцкате, ако погодите топчето, взимате пари, ако не погодите, губите. Е, па ова е иста таква игра, само што со 4 кеца. Сега, како ќе оди играта, ќе ви дадам да држите две карти вака во рака. Добра. Ќе ви ги покажам. Ова е само и вие треба памте која карта каде. Да речеме баклавата дека е од озгора, листот дека до здола, ништо повеќе. Ваша работа е да памтите која каде, а моја работа е вас јас да ви измам и да ви ги земам парите. Ајде. Првата карта што ќе ви дадам ќе биде кецот лист, така? Да. Направете вака, ме молам. Е, вака, кецот лист овдека, држете го стегнато и немојте да ми дозволувате. А најважно, значи не смеете да гледате поради тоа што тоа е коцката. Добра. Втората карта што ќе ви дадам, не знам како можам да ја покажам, еве, е кецот детелина. Е кецот детелина. Значи лесно, двата црни кеца, кецот детелина е од озгора, а кецот лист е од оздола. Така? Да. Сега што ќе направиме? Која каде е сега? Кецот детелина е од оздола, кецот лист од озгора. Сигурно? Да. Добре. Жандарите ќе излезат. Жандарите ќе излезат. Се уште е лесно, се уште ова лесно. Се уште нема почнува магијата. Која карта е сега? Каде? Ова е само за гревање. Кецот детелинка. Сигурно? Да. Чекај. Вака и вака. А сега која пак, каде? Пак детелинг. Ирина, джабе се мачиш нека финта. Чекај, најде како че. Ужеш ке направи. А сега која каде е? Детелинка доле, лист горе. Дали би стајле 50 евра на овој муавет? Да. Во денарска противредност. Во денарска, да. 3070. 3070. Ели не мора 50. Ајде, Ирина, дај. Не мора. 315, тоа се пет. Да, немаме веќе време. Епа. А не за парите, време немаме. Која каде? А, сега ме збуни. Детелинка доле, лист горе. Сигурно? Да. Видете ги, покажете ги, молам на камерата да видат и джандарите? А не. А. Еве ги тука се. Е, ова е уште една, ова е уште една причина. Зошто никогаш да не се коцкате со магионичар? Ги држав во рака. Барем си заштеди пари, не ги изгуби парите, да ти утешам. Ова е само полука. Нема време, не дека не дава пари, нема време, вика. Секоја чест, навистина, секоја чест. Фала ви многу. Искра гледаш и ти, еве гледаат, и гледачите гледа и нашиот деко. Навистина, сега не знам, веќе времето ни е толку. Веќе времето, ман, слушно, со Дамјаници ја завршивме нашата предходна тема за кампањата, за начинот на кој што функционираат политичарите. Еве, горе, долу, вака некако му доаѓа. Дамјан, многу ти благодарам.
Фала те очекуваме за поканата. И друг пат. Јасно, ти благодарам. Навистина, секоја чест за, за се во ова. Фала ви многу. Навистина, сум убаво изненадена, еве вака понеделнички. Мислам дека малку и, и ведрина и, и малку магија внесовме во домовите на гледачите. Да. Благодарам уште еднаш. Ке има прилика повторно да ни видиш. Фала ви за поканата. Благодарам. Да,